Компанијата Брако започна со производство на камиони за вакуумско чистење на градските улици. Ова е плод на соработката на велешката компанија со италијанската Биострада. Механичкиот уличен чистач е специјално еколошко возило, чие целосно производство се одвива во погоните на Брако, што е за прв пат во Македонија да се произведуваат камиони. Можам да кажам дека таа активност успешно ја завршивме. Нормално, за тоа беше потребно време, беше потребно да екипите стручни од Брако се усовршат во Пјаченца во Италија за монтажа на овој камион. Тоа го направивме минатото лето. Заедно со италијанскиот партнер ги обучивме нашите луѓе да може склопувањето на камионот да се направи комплетно во Македонија и да практично камионот излезе како готов производ од Македонија, односно од фабриката Брако. Можам да кажам дека оваа работа ја завршија младите инженери во Брако, заедно со работниците. Тоа се овие момчиња кои што стојат тука до нас. Тоа се, значи, момчиња кои што се вградија себе си во оваа работа, кои што мислам дека направија еден изузетен напор, а со самото тоа направија и добар резултат, а тој резултат можеме денеска да го видиме сите. Јас би ја искористил оваа прилика да им се заблагодарам на сите нив, а посебно да им се заблагодарам, значи, на нашите партнери од Италија и на господинот Алесандро Енџиноли, кој што е сопственик на Биострада Италија, што ни ја даде можноста да направиме оваква соработка и се надеваме дека ќе бидеме уште поуспешни во наредните години. Ние ќе придонесеме да Биострада биде поконкурентна на светскиот пазар, а тие ќе придонесат да Брако има производна програма која што ќе биде стабилна и долгорочна. Првите камиони се наменети за пазарите во Италија и Катар, а задоволство од соработката со велешки Брако изрази и сопственикот на италијанската компанија Биострада. Ова е втора фаза на нашата соработка за заедничкото партнерство што го имаме помеѓу Биострада и Брако. Нашата главна цел е да ги намалиме со трошоците и во исто време да отвориме нови пазари и не се сомневам дека ќе направиме голема работа заедно. Тука наидовме на доста подготвени млади луѓе и би сакал да се заблагодарам за навистина за извонредната работа што ја направија овде. Оптимист сум и верувам дека оваа соработка ќе има големи резултати. Овој македонско-италијански проект го поздрави вице-премиерот Пешевски, кој присуствуваше на промоцијата на првиот македонски камион. 90 и повеќе проценти, верувам, од производот ќе биде за извоз, на почетокот веројатно за 100 проценти, но верувам дека еден дел од овие камиони ќе ги најдеме и на улиците низ Република Македонија, но повторно ќе кажам, главната цел е сепак да отварањето на нови работни места и зголемениот извоз, што се разбира компанијата Брако низ минатите години покажа дека знае како да го прави, не само во оваа област, да кажеме, на автомотивна индустрија, бидејќи не автомобил, него е камион, туку и во низа на други индустрии, и затоа им честитам. Тие се еден од примерите како треба и како може една македонска компанија да работи не само во Македонија, туку и надвор Македонија, широм Европа и светот. Инаку, овој камион има висок капацитет со можности да исчисти над 70.000 метри квадратни на час, а обезбедува и напредни еколошки перформанси.